во продолжение говориме за традицијата, но она музичката. Следните минути во Македонија наутро се резервирани за промоција на уште еден успех на македонските музички уметници, кои како вистински амбасадори ја промовираат македонската традиционална песна на секаде низ светот. Дуото Етнолирика неодамна имаше своја премиера на фестивал во Рим, каде се представија со традиционални македонски песни. Со впечатоците од настапот и детали за тоа што значи учеството на овој фестивал за нив во Рим, како уметници, ова утро во утринската програма ги имаме токму членовите на дуото Етнолирика, Магдица Манасиева на пијано и Јелена Алексич сопран. А со нив секако е и познатиот македонски композитор и аранжер, воедно и професор по музика Сашо Ливрински. Добро утро и добро ни дојдовте во утринската програма на Македонската телевизија. Добро утро, добро најдов. За почеток на денешниот разговор би сакал да слушнеме збор 2 за дуото Етнолирика. Како започна вашата музичка приказна, како се случи соработката, да ги запознаеме гледачите со вашето делување. Јас и Магдица се познаваме прилично долго. Уште од почетокот на школување, значи учевме во исто училиште, подоцна пеевме во ист хор и долго време некако животот ни наметнуваше заеднички моменти, но никогаш не се случи некоја соработка. Во еден момент Магдица виде некое мое видео постирано од некој настап и веднаш ми предложи да направиме некоја соработка, на што јас бев вистина многу изненадена и подоцна размислувавме каков материјал би можеле да работиме. Сакавме нешто што е автентично, ново и нешто што ја промовира македонската музика. Магдица веднаш се сети на тоа дека може да го контактира господинот Саша Ливрински и многу спонтано и многу брзо настана таа соработка. Конкуриравме за проект. Во тој проект ги содржаше, значи, тие нови композиции и 5 концерти по Македонија. Магдица после ќе кажа во кои градови. Многу интересно, многу автентично и пред се традиционално. Тоа ни беше главниот мотив. Тоа е фокусот на вашето работење. Колку време функционирате како дуо и колку често сте присутни пред македонската музичка јавност? Од иницијативата до денеска можеби околу 2 години прилично. Па присутни сме колку ни дозволува времето, бидејќи јас не живеам во Скопје. Но се трудиме да се ускладиме. Би сакал да ни откриете, иако веќе гледачите може да насетат од самиот почеток на разговорот, која музика е во вашиот фокус? Каде ја наоѓате вашата најголема инспирација за музичко творење? Па сега тоа претпоставам дека е прашање за мене. Да. Добро, јас одамна се етаблирав како човек кој што секогаш го протежира македонскиот фолклор. Така што и овој пат сакам јавно да им се заблагодарам што меѓу останатите композитори, не сум единствено Македонија кој што го прави тоа, ме одбра мене. Затоа што навистина денеска е лесно нешто, мислам во Македонија каде што имаме испревртени вредности, лесно е да ставиш нешто на хартија, но тоа е тешко да оживее. Значи јас сакам јавно да им се заблагодарам што ги оживеа моите ноти, тоа ги оживеа на најдобар начин, на најодличен начин што може да постои. Гидоловија ги изнесоа на сцената во најдобро светло. Моите емоции така. Во следниве минути би сакал малку подетално околу она што ни е главната тема на денешниот разговор, учеството на фестивалот кој што го имавте во Рим. Како што се случи учеството на овој фестивал и би сакал да ни откриете малку повеќе за каков фестивал всушност станува збор. Тоа може Магдица да ни каже. Се работи за фестивал кој што има долга традиција. Значи постои повеќе од 30 на години и многу наши македонски изведувачи имаат настапувано. Случајно дознав за фестивалот, бидејќи наши пријатели настапуваат, значи наши колеги. Стапиме во контакт, беа многу љубезни, секако се тоа ние сами, како би рекле, си го изнесовме на свој грб. Стапив во контакт со господинот Анџело, кој што е главниот и одговорен за овој концерт. Многу лесно, многу спонтано се договоривме и сето тоа така некако се случи. Така. Колку време тече подготовките за самиот настап и како се одвива? Би сакал да ни откриете. Значи ние бевме веќе подготвени за нашиот настап, бидејќи секако ние
Претходно таа програма ја изведувавме веќе неколку пати низ повеќе градови низ Македонија, така да тоа за нас беше нели еден вид вежбање, спремање и секако настапување на концертот во Италија. Така, прилагодување за самиот фестивал, нели, во склопот на фестивалот. Со каква програма конкретно се представивте таму? Значи, се работи, како што рече господинот Леврински, за македонски обработки, меѓутоа со малку поинаков и многу посериозен пристап. Познати македонски стари народни песни кои што се надевам дека, а и мислам дека многу добро ги испрезентиравме на наш начин, со наши емоции, за прв пат. Така што мислам дека се беше беа многу задоволни, како се вика, И организаторите и слушателите ни пристапија после концертот, ни се заблагодарија, ни пратија повеќе видеа, слики. Навистина беа воодушевени. Да, од она што има можност да го погледнат. Да. Господине Ливрински, следново прашање се однесува повеќе токму за вас. Какви беа пропозициите на самиот фестивал и дали се работеше на соодветна преработка на традиционалните македонски песни согласно нели она што се бараше на фестивалот? Пропозиции на фестивалот, јас мислам дека нема некои посебни, со тоа што единствена пропозиција која што ние за жал Македонија ја изгубивме како некоја вредност е тој што оди таму да вреди нешто. А за тоа беше одговорен господинот Анџело. Така да Западот е многу интересен во една работа. Штом ќе те покани на фестивал, ти си вреден. Публиката те прифаќа онака како што треба да те прифати, те третира баш како уметник. Овие обработки што јас ги направив, малце ќе звучи можеби контрадикторно како одговор, но овие се продолжение на нашата традиција. Традиција значи едно нешто што треба да го архивираме и тоа си има своја посебна мелопоетска целина, начин на изведување музички инструменти. Ние употребивме нешто што било актуелно во 19 век во така наречен романтизам, каде што соло песната е била на највисок стадиум, како што е Шуберт, Шуман и сите познати, поготово германски композитори кои што тоа го практикувале, што значи ние таму се представиме со нешто што тие го знаат име во нивната генетика, како нивна традиција. Со тоа што нашите мелодии македонските беа дел од она што доаѓа од Македонија. Она што исто така треба да го истакнеме во текот на разговорот е дека всушност композициите со кои што настапивте на фестивалот беа подготвени уште од лани. Не беа подготвувани непосредно пред фестивалот. Нас фестивалот не беше во наводница, ако може да кажеме, навежбан. Настапот таму. Лани имаме многу настапи, 5 мислам дека беа. Што значи повторувањето е мајката на знаењето, поготово во уметноста. Поготово во овој момент на пандемија, каде што е публиката преполовена, ако не со 30% капацитетот на салите беше дозволено, значи да бидат полни. Вистина имавме, луѓето се гладни за музика и за уметност. А ова беше баш прав момент со права музика. И она што е многу битно, луѓето што ни придува подосна, нормално не го разбираат македонскиот јазик, само рекува дека ги сватиле, ги почувствувале емоциите што сме ги пренеле. Тоа е значи нешто што е малку поразлично од традицијата, каде што оди се праволиниски, овде имаме динамика, имаме темпо, имаме начин на изведба, ритам и кој што е многу необичен за нив. За нив необичен ритам, со таков еден сублимат се пренесува многу добра енергија и емоција. Да, споминавте дека одлично бевте прифатени таму, имавте овации во вашиот настап. Она што ме интересира, какви се вашите впечатоци, импресии од самиот настап, какво е чувството да се представувате себе си, но и собствената држава, музика, култура, традицијата на еден ваков фестивал како што е овој во Рим? Навистина е посебно, затоа што ние не отидовме со припремен материјал, италијански канцони, италијански арии, него отидовме, што рече една наша колешка, со наши македонски арии. Посебна е и многу битна нашата задача. Не само како уметници, него како и амбасадори на македонската култура. Посебна чест ни направи што член кој е задолжен за уметноста, беше значи член на италијанската амбасада, македонската амбасада, и направи голема чест што дојде и присуствуваше на концертот и подоцна не покани на прием во амбасадата.
многу беше задоволна што со оваков пристап дојдовме да ја представуваме македонската култура и себе си како уметници таму. Да, се забележува дека се уште ви се свежи тази впечатоците со оглед на тоа што вчера во текот на Синоќа поплавниот ден слетавме, слетавте да. од Рим. Она што ме интересира е што ви остави најголем впечаток од целиот фестивал во Рим? Пристапот и емоциите на крај од самата публика, како они ја доживеа целата таа, целиот тој концерт, сите отпеани песни, навистина многу искрено, со многу емоции, мислам дека беа премногу И задоволни. третманот Целокупниот третман додека бевме и присутни, и пред доаѓањето, и по доаѓањето, и по испраќањето, во целост бевме навистина задоволни од целото тоа патување што го доживеа. Единствената забелешка беше што не сме ги превеле македонските целите текстови од композициите. На македонски. Тоа многу ги интересираше. Италијански. Рековме, важи следниот пат кога ќе не поканите со задоволство. Да, верувам дека со оглед на впечатоците кои што ги имате и реакциите на тамошната публика, дефинитивно ќе има и нареден пат. Основниот белег преку кој што вие се представувате на македонската јавност како дуе, всушност автентички обработки на старите македонски песни со современ призвук за пијано и за глас. Оно што ме интересира е колку е предизвик да се даде современа нота на старите македонски песни. Но често не го правам прв пат, имам многу проекти такви, како што е Вилина и глас со Сузан Спасовска и покојни Зоран Џорлев. Со Далибор Ѓошич и понатаму, со дел од македонската во наводници нели естрада. Ова е нешто ново за мене, каде што ќе речам македонската песна издигнаме на едно многу пософистицирано ниво и предизвикот е голем и јас во една прилика напишав баш на тој концерт што беше во МНТ, Виолина и глас, дека е најтешка работа да влезеш во македонскиот бунар, ама да не го загадиш. Јас мислам дека не го загадив, тука едноставно го профилирав, го прочистив, за да може поголема, поширока публика, зборам во светски рамки, да го разбере. Убаво кажано, кога сме веќе кај предизвиците, кои се идните музички предизвици за дуото етнолирика? Па, да ви кажам, мислам дека уште не сме завршиле со промовирањето на нашиот проект. Мислиме Ментално, дека тоа што уште го работиме, треба, уште треба да се слушне за него. Работиме на тоа, следни планови ни се Црна Гора и Белград. Октомври Црна Гора, подоцна Белград. Понатаму продолжуваме со плановите. И многу битна работа, се извинам што те прекинав. Моментално добивме поддршка од Министерството за култура на Македонија. Да го снимеме се тоа на CD. Што значи, се надам дека македонската телевизија ќе не излезе во пресет да го промовираме кај вас прво CD-то. Апсолутно секогаш ние сме отворени за соработка и за промоција на сите она што е поврзано со македонската традиција, музика и култура. Благодарам за одвоеното време за гостувањето во Македонија наутро. Ќе ви посакам многу успех со вашиот проект, со сите нови активности околу проектот. Ќе ви имаме повторно во студиото 3 на МТВ. Со големо задоволство. Благодариме за поканата. Благодарам уште еднаш, почитувани, во продолжение вториот преглед на утринските вести.